После 10.000 продадени примероци, Лотус лансираше нова верзија на својот последен бензински модел. Означен како Emira Turbo SE, тој има дволитарски турбомотор од Mercedes AMG со 405 коњски сили и 480 њутон-метри максимален вртежен момент. Погонот е на задните тркала, до кои силата стигнува исклучиво преку осум-степен менувач со двојна спојка. Очекувано, перформансите се само малку подобри од 3,5-литарската V6 верзија со мотор од Тојота, бидејќи располагаат со иста количина коњски сили. Забрзувањето до 100 е за 4 секунди, а максималната брзина 290 километри на час. Скоро иста е и цената, која изнесува 90.000 фунти. Но затоа ослонувањето е поспортско, сопирачките унапредени, а електрониката располага и со Launch Control систем. Автомобилот е облагороден уште со тркала од 20 инчи, алкантара во кабината и црни издувни цевки. Не е исклучено понудата во иднина да биде збогатена и со хибридна верзија, веројатно со јапонската погонска група. Емира заедно со електричната Евија ја произведуваат во Велика Британија, додека Емеа и Елетре доаѓаат од Кина.